Топлите сончеви зраци со кои изобилуваат изминативе денови ги натераа штипјани своето слободно време почесто да го поминуваат надвор од своите домови, во прошетки со нивните пријатели или членови на семејствата. Освен според планот и програмата, ова е причина повеќе за вработените во работната единица Паркови и зеленило при јавното претпријатие Исар секојдневно да работат на уредување на зеленилото и негово збогатување со разновидни цветни насади. Хортикултурно ќе ги средиме влезовите на градот Штип, сите кружните текови кои што се овде во нашата општина, ќе посадиме многу цвеќиња, ќе поставиме многу борчиња, ќе поставиме многу зеленило. Оваа активност е со цел разубавување на градот, како за штипјани, така и за сите посетители кои од повеќе причини имаат потреба да престојуваат во Штип. Оплеменувањето на поголем број зелени површини со цвеќиња и клупи е во интерес пред се на нашите сограѓани да имаат соодветни места каде ќе можат да го поминуваат своето слободно време. Сето ова се надеваме дека ќе го разубави нашиот град, ќе предизвика интерес кај граѓаните кон природата, да одржуваат сето она што ние го правиме. Приоритет на јавното претпријатие Исар од Штип е косење и уредување на оние делови од градот и околината каде во изминатиот период вегетацијата значително напреднала. На повеќето зелени површини инсталиран е и системот за наводнување, со што ќе се овозможи нивно подобро одржување.